Моментално што гледаме, тоа се новите елементи кои што стигна од сабајле. Тендерската постапка е неполни 3 милиони денари, комплетно со украсување, со нови елементи и со демонтажа. Старите ќе ги наместиме во текот на денот или утре и планираме во наредни два-три дена, не можам да кажам точно кога, да светне градот. Имаме едно изненадување со една улица, тоа не сакам да го отворам сега. Така да. Колку отприлика набавивте тие украси? Украси ни се, значи, имаме набавено нов еден украсен убав лампион, дирижабол, нова елка, која што ќе ја поставиме на малиот плоштад и едно преубаво срце, кое што исто ќе го поставиме на малиот плоштад, неколку други помали елементи за сликање, како пингвинче, мече и тоа. Колку вкупно украси ќе има, отприлика, знаете ли, заедно со старите? Па, вкупно, мислам дека, сега зависи како ќе ги рачунаме, значи околу десетина. Ги проверувавте оние старите, дали се повеќето во исправна состојба? Старите се проверени, има дел оштетени кои што моментално другиот дел од работниците ги санираат и ги поправаат, така да, тоа е. Во последните три години три пати се набавуваат нови украси, градот е се побогато и побогато украсен. Дали мислите дека ова беше добар потек на Советот на општина Куманово и генерално на локалната самоуправа? Мислам дека е добар потек, бидејќи ќе имаме секоја година се побогато и поосветлено Куманово.